Пет мина од 13-те приведени во вчерашната акција рибар на финансиската полиција, а за кој Скопското јавно обвинителство започна истрага, куртулија од притвор. Сепак, ним ке им биде забрането да го напуштаат домот, ке мора повремено да се јавуваат пред судот, а привремено ке им бидат одземени патните исправи, откако обвинителството за нив од Скопскиот кривичен суд побара мерки на предпазливост. Осомничените како собственици, управители и овластени за сметките на фирмите, како и тројца одговорни во банка од Тетово, со умисли извршиле две временски поврзани действија што представуваат повеќекратно стварување на исто кривично дело, тие искористувајќи исти прилики со намера да одбегнат плаќање ДДВ, данок на добивка и персонален данок на доход, дале лажни податоци за своите приходи, со што влијаеле на утврдување на износот на даночните обврски. А министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски денеска изјави дека полицијата во континуитет врши истраги и дека борбата против финансискиот криминал нема да запре само на обвиненија за злоупотреба на службена положба и овластување. Ниту едно кривично дело само по себе нема да биде добро откриено и за тоа да се сноси одговорност доколку криминално стекнатиот имот не биде одземен од оние кои што го поседуваат. Од обвинителството уште информира дека освен за 13 луѓе за кои веќе е поведена истрага, со кривичната пријава се опфатени уште 7 луѓе и 15 фирми за кои надлежен јавен обвинител отвори претходна постапка за кривичното дело даночно затајување. Во вчерашната акција во мрежата на финансиската полиција падна 20 бизнисмени, банкари и сметководители кои преку фиктивни фактури незаконски присвоиле пари со што ја оштетиле државната каса за 1 милион евра.